Започнува заштитата против град со авионско засејување на облаците. Оваа метода вклучува засејување на градоносни облаци со реагенси, пред се со сребро јодит. Овој начин на заштита е еден од најсовремените, неколкукратно поекономичен од старите ракетни системи. Значи, откако радарските центри на Управата за хидрометеоролошки работи ќе детектираат нестабилната воздушна маса во која се создава градот, дојавуваат до економскиот оператор и тој треба во најбрзо време и на најквалитетен начин да изврши засејување со сребро јодит на тие воздушни маси.